Излевањето на реката што поминува низ Мородвис, копањето на подпорните ѕидови и улиците, како и поплавите, ќе станат минато. Ќе се уредува речното корито на реката и тоа ќе значи многу за жителите на ова село. Уредување на речното корито на реката што поминува низ Мородвис, селото ќе добие сосема нов лик. Деновиве е распишан повикот за финансирање на мали инфраструктурни проекти за управување со речниот слив на реката Брегалница, финансиран од Државниот секретаријат за економски прашања. Општина Зрновци аплицира за изградба на речното корито на реката што поминува низ Мородвис. Грантот тежи 40.000 евра, средства обезбедени од Швајцарската агенција за развој и соработка. Предвидено е кофинансирање и од општината со околу 10.000 евра. Вкупните средства ќе бидат доволни за да се уреди добар дел од речното корито на реката. Планираме прво да се направи регулација на реката, тоа е поставување на каскади, за да не може да дојде до излевање на реката, меѓутоа исто така, значи, предвидено и кајно уредување со кое што ќе го разубавиме централниот дел на селото. Уредувањето на речното корито ќе значи многу за жителите. Ќе се надминат и долгогодишните проблеми со кои се соочуваа. Доаѓаше до излевање, до копање на подпорни ѕидове, до копање на самите улици, така да со самата регулација, значи, и со самите оградни ѕидове ќе бидеме заштитени од надудување на реката, бидејќи нашата река во Мородвис е попратена со голем број на суводолици, така да во услови на дожд, значи, знае да надуде прилично многу, а од друга страна, значи, речното корито не може да го поднесе сето тој товар. За овој и за други проекти и за финансирање на истите ќе се решава на форумските сесии кои се предвидени во општина Зрновци. Првата е закажана за среда, а ќе бидат вклучени жителите на Зрновци, Мородвис и Видовиште, со што ќе може да се слушнат и предлози и идеи за други проекти.